пробувам колку што можам да се абстрахирам од дебатата, само да модерирам. Меѓутоа молам кој ќе сакам да поставам прашање да не ве надвикувам, непријатно ми е вас. Кажавте дека ќе тужите, тоа си е секако ваше право, меѓутоа нели сметате дека е подобро за јавноста, место пак далеко да очита на јавноста да се решаваат овие работи за кои што очигледно има јавен интерес, денеска вечерва да ги кажете сите работи што би ги кажале во суд, за вашата улога во Штипската болница. Дали има некако, ако нема никако, ако не сте биле нигде таму? Кажав дека не сум на тоа место назначен и за тоа ќе си има судска постапка. Дека немате врска со ништо. Да биде јасно, само ви кажам, јас не бев на тоа место, не знам вас, не знам колку пати да кажам. Број 2. Имаме портфол на влада кој што ги знае одлуките на судот. Тоа ви кажа што се случува денеска. Тоа е во желба да се биде активен, да се зборува по секоја цена, се кажа што се случува денеска. Како што премиерот си го номинира својот советник за правни работи да биде уставен судија. Тоа е нашата држава денеска. Така? Или повторно зборам невистина. Дозволете да изкажам. Не, јас новинарот се обраќам. Тоа е она за кој што јас зборувам денеска како се враќа режимот кој што го видовме во време на Груевски. Вие правите нешто што досега не е видено во Македонија, а во Европа воопшто не е пракса. Вие сте портпарол на влада, а настапувате име на партија. Тоа значи дека држава и партија едно и исто. Вие сте првиот пример на личност која што е портпарол на влада, а на дебата настапува во име на партија. И бевме заедно за коментирање на локалните избори, така? Вие коментирате име на партијата локалните избори. Како портпарол на влада, со тоа кажувате дека таа институција е партиска институција. Добро, може да се вклучам. Мислам, стварно ми е непријатно да ги слушам овие работи, се надевам и на граѓаните им е непријатно. Очигледно сте многу неинформиран, очигледно не ги следите работите и од тука разбирам зашто ви се вакви тезите. Јас во партијата сум член на извршниот комитет. Соопштенијата и поканите кои што ги добивам се како член на извршниот комитет и имам право да зборувам од позиција на член на извршниот комитет. Воедно и како портпарол на влада сте. Јас никогаш воедно да не се, воедно сум портпарол на влада и член на извршниот комитет на партијата и не гледам како е тоа некаков проблем или некаков нов феномен кој што се случил. Што сте вие во партијата кога сте ги извршувале функциите? Ве молам да не навлегувам во оваа дебата која што навистина нема никаква цел. Граѓаните се свесни дека ова ви е теза која што сакате да ја пласирате само за да покажете некаква релација на владата и партијата. Апсолутно грешите. Дополнително, мислам дека ваквите состојби кои што ги презентирате во јавност, на напад на личности, на покажување на една, како да кажам, неточна состојба, особено за професорот кој што го споменавте, кој што е еминентен професор на правниот факултет, и кој што не бил член на правна комисија, како што вие, како Социјалдемократски сојуз, предлагавте членови на судски совет и така натаму, туку е еминентен, истакнат професор и се надавам дека е многу добро премиерот да се обкружува со таков вид на советници околу него, кои што навистина ги разбираат проблематиките и кои што навистина треба да придонесат и исто така за еден таков истакнат еминентен професор кој што навистина целиот свој животен век го посветил на наука, да добие едно, како да кажам, признание за член на Уставниот суд, каде што апсолутно сите негови колеги, колку што можев да видам, нема негативни реакции, како што можев да видам собранието едногласно го изгласа, така што сметам дека овие тези кои што ги пласирате во јавноста се само тези тргнувате од она минато време како вие постапувавте. Вие бевте тие кои што од правната комисија на Социјалдемократскиот сојуз номиниравте членови. Вие бевте тие кои што го стававте премиерот на чело на она програмско тело кој што требаше нели да го реформира, да го отвори судството. Така, таму членувавте вие. Не се работите како што беа до добро работите. Да, еден дел се реков се согласувам околу неговата стручност и тоа дека е квалификуван да биде советник на премиерот. А не навлегувате во вториот дел, што е тажен и што кажува како денеска се работи кај нас, како работи владата, кој што вие сте портпарол.
ве прашувам, вие сметате дека е нормално, дека капацитетот на демократските текови во една држава, ако сакате морално-етички, да, советник на премиер биде предложен од страна на владата за уставен судија. Сериозно го мислите това? Дозволете, јас ве сослушав. Ако сметате како млада личност такво нешто, тогаш имаме сериозен проблем. Но тоа е проблем кој што ќе си го оценат граѓаните. Јас ви велам дека тоа покажува намерата на една влада да, после јавнување на новинарство, појавнување на невладини организации, јавнување на медиуми, сега ќе го јавнеме и судството. Ако вие се согласувате со тој принцип во ред, терајте. Јас ви кажам дека тоа е, кажува колку е саат кај нас. Имавте од Европската унија, нема да кажам задача, тоа е позитивна задача, да донесете 12 закони минатата година од реформската агенда. Колку донесовте? Дали го следите сајтот на Собранието? Но вие со контакт колку донесовте Сега, прашувам? може да ми кажете како да ви одговорам. Дали го следите сајтот на Собранието? Кога можем го Кои следам? закони се во реформската агенда од тие 12? Знаете да ги кажете? Кои се законите? Не, дали ги донесовте? Не, дали ги знаете законите? Да, благодарам. Ама благодарам, тоа е тоа, значи кога ќе навлеземе во суштината, кои се благодарам. законите? Ама Не, само да пласираме тезата, дозволете. тогаш е во ред. Дозволете. Еве, кои се тие 12 закони? Не е битно кои се ги донесовте или не? Дали реформската агенда е битна? Многу. Е па како не се битни закони? Не е битна во темата. Дали ги донесовте? Не ве разбирам. Битна е темата Добро, ги како? донесовте Ме или не? интересира дали ги знаете кои се законите. Благодарам. Добро. Ги знаете законите? Добро, во ред. Добро, кажавте во вашето излагање се извинувам дека владата меѓу другото ги практично работи против демократијата во земјава, бидејќи кажавте дека се јавнати, ве цитирам, и новинари и медиуми. Може да ми кажете на кого мислите точно? Зашто? Се извинувам. Кажавте дека владата меѓу другото јавнала медиуми. И како да сака да проводи и контролира. Да објаснам дали владата ги контролира. Да, денеска имаме медиумски простор во Македонија кој што директно под контрола на и влијание на владачката партија. И ние вадиме податоци. Дека викате медиумите, тој иска како сите медиуми да... Не се сите, најголемиот, мислам дека е јасно. Вие повеќе од мене го знаете, јас тоа го образложувам. Го знам и заради тоа ве прашувам. Имено, јас тоа го образложувам и преку на кое место ние за 6 месеци од кога дојде владата во која што учествува како портпарол господја Митева, ние за колку места паднавме на рейтинг листата на Репортери без граници. За 6 месеци. Постојано одевме напред, ние дојавме пред Словенија, да не зборам за Албанија кој што беше 99-то место, потоа паднавме за 8 места од кога дојде во мојот да. Тоа се аргументи, јас денеска со аргументи зборам. И вие сигурно тоа повеќе од мене го знаете. Го знам, заради тоа ве прашувам. И тоа значи дека се согласуваме. Не, тоа значи дека не се согласуваме. Ако не се согласуваме, тоа е тоа. Барем од мојата перспектива од медиумот во кој што работам. Вие во демократскиот медиумскиот простор во Македонија во ред, каде што опозицијата има ист простор како власта. Е мал. Сега. Јас можам да разговарам и да зборам за мојата телевизија куќа кај што работам и кај што тврдите извештаи и балансираноста е најдобар. Поголем даман за овие тези да ги слушнете од еден истакнат новинар, ценет новинар, во дебатна емисија каде што пласирате невистини, нема и ценам дека секој мој контр... Па еве ова се што зборувате невистина Жарновски. Се е невистина. Од почетокот, од медиумите, од етикетирање на медиуми, од реакции на Сдруженијата на новинари кои што го имате континуирано за го стимнувате нивото на апсолутно политичката сцена. Прво го спуштате нивото на политичката сцена, го спуштате нивото на дебатата со вашите и пресконференции со етикетирање на новинари, вадење на табели со слики, оцрнување на имиња на новинари. Никогаш нема да си дозволиме. Јас сум човек кој што работи со новинарите и медиумите и сум во секојдневна комуникација со истите. Можам со сигурност да ви потврдам дека тоа не е така. Ваше е да ги пласирате невистините и тезите. Граѓаните за Андреј Жарновски, начинот на говорење, пристапување, постапување во рамки на своите одговорности, знаат и виделе. Ќе видат и за Марија, ќе видат и за владата и ќе видат кој како се односи гледат за Марија што одговори како не одговара. Тоа е. Ќе видите реакции денеска на што одговоривте. Јас затоа, за да немаме ваква дебата, каде што Андреј кажа свој впечатоци, Марија свој, ние дојавме од 42 на 36 место, 7 години одевме напред. Знаете многу добро кои се Репортери без граници, така? Да.
и бевме и пред Словенија, кој што беше 42 и така натаму, значи пред Хрватска и така натаму. За 6 месеци откако дојдовме, ние паднавме за 8 места. Не го кажува тоа Андреј, не го кажува тоа СДСМ, само не го кажува опозицијата. Реагирате на некој начин определени политички сега- партии што слаб тужби има против новинари и тоа е една од причините сега зашто. се- Не, ова е сега во мојот вие- сектор сте господине Жерновски, сега. Во ваш- извинувам. Аха. Да, сега Сега, медиумски јас, работник сум, телевизија работам. Не знам, да не луѓе, спомнам. Хајде ко. А што сега да Ајде. кажете, ние сега заедно против вас. Еве, ај тогаш преку вас ќе ја прашам. Не треба господја преку нас. Митева. Сега ги спомнавте медиумите, заради тоа реагирам, сакам плюс да ми кажете некоја информација, нема да го сваќате да тоа од моја Добро, вас ве прашам, има ли во медиумскиот простор во Македонија пари од Унгарија? Е тоа, не ги знам тие Не информации ги како знаете. движат. Добро, Јас господи зборувам само за мојот медиум кај што работам. Ја мислам дека е фер, така? Така да ворат, сега не зборувам само за медиум. Господи Митева, дали има медиум во Македонија, во сопственишто или формиран со средства од Унгарија? Тотални навистини говорите. Да, не прашав, да? Тотални навистини Нема. говорите. Тотални навистини говорите. Тотални Добро, Борис, навистини ајде да не заглавиме, И тоа тука. е нешто кое што Добро. е одлика на вас и со таквиот начин на ароганција и подценување, Има па или дури и нема? на, па Има дури и или на нема? медиумите, јас Има тоа или го нема? ценам и како подценување и дискредитација на таа фела. Искрено ми ако ме прашувате. На фелата? Јас И на зборувам фелата, сопствеништото и на тоа. медиумите, и на сите кои што работат во тие медиумски куќи кои што ги кажувате. Јас го ценам за Кои медиумски дискредитација. куќи нивна. кажав? За сите оние кои што ги спомнувате Се слушате наводни. ли што зборувате? Немојте ве молам, таа реторика ве однесе во длабока опозиција. Добро. На власта Се и ради, треба се вистински ајде, коректор, што можеме да направиме? променете Ајде, го што пристап. секунди на тимови од Сум бил огромен број на дебати. Али вакво непознавање на работите, вакво избегнување на вистини и вакво неодговарање на директни прашања, досега немам видено. Тоа ви го кажам. Како сакате ви продолжете? Мислам дека ваквата теза која што ја воспоставувате само покажува колку е низок капацитетот на водењето на дебата и колку не зборуваме за реални теми, туку одиме Низок на капацитет, дискусија. ако не се Добро, не, одговара, веќе тоа нема се тука измени замени јавен тези интер, правите. господин Жерновски, значи Жалост, мојата интервенција, жал ве ми е. молам да не ја сваќате погрешно, али кога ќе се каже јавните новинари, едноставно бидејќи потекнам од фелата, морам да изреагирам и да добијам некој одговор. Добро. Го добив, ви благодарам. Следна тема, многу често велите дека измината ова година или изминативе месеци дека имате впечаток како партија се зборувам дека Македонија е меѓународно изолирана држава. На што ги темелите такви? Тоа е впечаток, тоа Добро, се тоа аргументи. тврдење. Тоа се аргументи. Ние денеска сме слепото црево на Европа. А ние бевме, цитирам, успешната приказна, светлиот пример на Балканот. Ние денеска сме во ситуација која што ја тоа го зборам, нас САД не запишува, САД каде што Мицковски ни кажуваше како премиер дека е во периметарот на Доналд Трамп, а Брисел не отпишува затоа што ние не работиме согласно препораките, согласно заедничката надворешна безбедносна политика, не го усогласуваме, ние гласаме против резолуциите на Европската унија. Господинот Мицковски негов политички ментор е Орбан. Орбан се знае како го доживуваат во Брисел и тоа е тоа. А ние сме во ситуација во која што сме целосно изолирани. И мене ми е многу тешко да го гледам тоа, затоа што пропаѓаме, затоа што другите држави од напред. Целата констелација на односи започна кога премиерот Мицковски, како беше прв единствен поканет од Западен Балкан, од инаугурација. Видовме дали беше поканет, видовме каде присуствуваше, видовме уопште дали ја видел инаугурацијата или во некоја спортска сала гледаше пренос од инаугурацијата. Но тогаш излезе тезата дека он има прекрасни односи со Трамп. И целата стратегија на владата беше ќе оставиме на страна Европската унија од неколку причини. Прво, не можеме да ги исполниме барањата, потоа таа не ни треба на сега, ќе се концентрираме кон САД. А и да го разберам тоа доколку има резултати. Резултати кои што ги гледаме се погубни. Ние денеска не сме ни стратешки партнер веќе на САД. Да не зборам за Европската унија каде што амбасадори на земја председавач Полска беше тоа што отворено прашуваат како мисли да влезете во Европската унија, чукате на врата, кога вие не ги гласате резолуциите на Европската унија така. И тоа можам за оваа тема да зборам уште долго, но се случува нешто за кое што навистина ми е жал
И ќе завршам со, јас ќе ги цитирам за да нема толкување, нели Андре измислил и така натаму, јас ќе ги цитирам извештаите, еве, да кажеме, на Европскиот парламент. Во Европскиот парламент извештаат за нашата држава, вели, внимателно слушам, цитирам, се изражува загриженост што преку Унгарија и Србија, тој Б за кој што упорно зборуваме, тоа е Будимпешта и Брисел, се служи за промовирање на геостратешките и геополитичките интереси на Русија и Кина. Значи, ако САД или на сега и ваши во најавата вие многу коректно кажувате, ако веќе Рубио во Минхен објаснува за функционирање на трансатлантската врска и така натаму, они сметат дека Западниот Балкан е мев, они велат, од кај што пенетрираат интересите. Не може вие да се прикажувате сближени кон САД, а истовреме да взимате кредит кој што во извештајот пишува не Андре, не СДСМ, дека тоа не се унгарски пари, туку се кинески пари и понатаму да имате медиумско влијание од Русија и така. Тука е проблемот и затоа да не чуди што го имаме овој однос каде што не функционира. Може би и сега ми е јасно како е целата ситуација со немањето акредитиви и така натаму, представувајќи се себе си за човек кој што стои на дворишната политика, изнесувајќи невистини во дипломатијата и во меѓународната политика, тоа не се смета за добра особина. Кај еден политичар и сметам дека не е коректно да ги пласирате тези невистини. Прво, Македонија е првата земја членка која што го потпиша протоколот за безбедност и одбрана од Западен Балкан. Прва. Вие велите на почетокот, не сме согласени со безбедностна и одбранбена политика. Мислам, тоа е комплетна невистина што ја пласират. Во вашиот говор велите, ние веќе не сме стратешки партнер на Соединетите Американски држави. Како го подкрепувате тоа? Како велите, не сме стратешки партнери. Има ли Македонија стратешко партнерство со Соединетите Американски држави? Успеавме како влада во овие 18 месеци да направиме стратешко партнерство со Обединетото кралство. Успеавме како влада да го завршиме постмониторинг диалогот со Советот на Европа. И тоа не значи дека реформите се завршени, туку напротив, покажува дека институциите веќе тоа природно го имаат во своето делување. Владењето на правото, слободата на говор и така натаму. Тоа се извештаите кои што се релевантни и кои што сериозни меѓународни дипломати и луѓе кои што се занимаваат со надворешна политика ги пласираат во јавноста заедно со меѓународните и европските партнери. Така што сметам дека треба барем на оваа тема да бидеме коректни и кон граѓаните, но и кон нашите партнери, да не бидеме во ваква реторика која што ги подкопува и разнишува односите, кои што се важни за нашата иднина. Важни од аспект на имиџот на државата, важни од аспект на економските параметри, важни од аспект на безбедноста и одбраната и важни од аспект на демократијата. Така што ценам дека овие тези кои што денеска ги кажавте се прво невистини, напротив, повторно ќе повторам, први сме во делот на безбедноста и одбраната, стратешко партнерство со Соединетите Американски држави и Обединетото кралство, завршен мониторинг диалог со Совет на Европа, каде што е потврдено и дополнително развој на состојбите кои што значат на вистина просперитет. Ве молам, политичката димензија на оваа владеачка гарнитура, политичката димензија е патека кон стратешките определби, но принципијално, за разлика од се што Митева, знаете колку премиери го имат посетено Мицкоски овде? 20. Знаете од која земја се? Од Унгарија и од Србија. Толку. Тоа ви кажам прво. Ако веќе сакате нова тема, гледам дека немате основни познавања, освен што ќе ви напишат на... Да, не се смејте. Немојте, ве молам со такви дискриминации. Еве, јас со аргументи, јас добро да не ви прекинувам, аман со тие веќе дозволете, мислам, бидете, окей, дама сте, северно дозволете. Еве, политички, јас ви кажувам аргументи. 20 премиери го имат, ние сме во изолација. Да зборам председателката колку ја посетиле, тоа и 20 ќе се смееме. Приказката
за некакви специјални односи со САД ви паѓаат во вода секојдневно. Зошто? Ние, покрај таа близко што ја кажувате, која што е апсолутно невистината, доживеавме да бидеме суспендирани со имигрантските визи. Ние сме во група со Судан, со Сомалија, со Сиера Леоне и така натаму. Значи, мене да ме убедува премиер дека има специјални односи. Ние сме во периметрот и го зафативме тој простор, робусни сме и така натаму. И потоа да добијам ваква вест, мене тоа друго ми кажува. За жал не завршува тука. Во Давос, председателот на САД Трамп паралелно, како ради неговите иницијативи, го направи одборот за мир. Ако сме во периметрот, ние требаше да бидеме поканети. На почетокот премиерот Мицкоски кажуваше дека очекува дека дури ќе биде на некој начин близко со тоа што во периметрот ќе се изврши притисок врз Бугарија. Што се случи? Ние не само што не сме поканети, тука како ова е Македонија, поканети се Албанија, Косово, Бугарија. Нас никаде не нема. И вие повторно ќе излезете со таа теза за нешто што ви е на памет научено и така натаму. Јас зборувам со, не сум довршил, со аргументи. Трета работа. Ако сте во периметрот, како што се обидувате да прикажете, не вие лично, туку премиерот Мицкоски, вие нема да добиете царени од 33%, колку што имаше Кина, колку што имаше Срби и така натаму. Сега ќе ми одговорите за царините, едва чекам. Муам само малце побрзо се движам. Тоа е тоа што се случува денеска, затоа велам. Таа стратешка коцка што ја правевте со новото нормално, а видовте Рубио што кажа денеска какви се односи, заврши со изолација. Да зборам за Европската унија што денеска мисли за Мицкоски, за владата, не знам колку го разбирате, тоа не е подценувам, но ние сме далеку веќе од таа агенда. Нас не нема на таа агенда. За нас не се зборува веќе во Брисел. Ви кажам, се обидувам да објавам што се случува со САД. Многу жалам што никако не гледам надеж во реформирањето на опозицијата. Жалам, искрено жалам. Очекувам дека треба да имаме едно повисоко ниво и на дебата, и на тези, и на луѓе кои што аргументирано и точно говорат, но го немаме тоа и тоа е она со што располагаме и ќе мора да дебатираме и на вакви состојби. Добро, каде сгрешив? Сега, ајде, што излажав ја? Надворешната политика на водење на Социјалдемократскиот сојуз изминативе години видовме до каде ја донесе Македонија. До каде донесе? Видовме ние какви се состојбите и со што се соочува Македонија по однос на многу состојби. Видовме како договорите за добрососедство и пријателство направија една малку поинаква состојба. Видовме вашите потпишувања на договори бланко и велење со едната рака ние сме за ЕУ. Како не донесоа до состојба на криминал и корупција во сите европски извештаи. Видовме ние како состојбите кои што вие ги предизвикувавте, правевте сликичките од оној владин авион за кој што денеска зборувавме, колку пати сме го добиле датумот, до каде ја донесоа Македонија. Македонија во моментот води политика која што е стратешка определба кон нашата стратешка цел, а тоа е членство во Европската унија на принципиелна основа. Европската унија не е нешто за кое што ние... Вие ги читате извештаите од Брисел или на памет се научени тези? Нешто за кое што најмногу сме пофалени во делот на одбраната и надворешната политика, токму во извештајот кој што го цитирате. Тоа е најлошиот извештај што го добила државата. Ви што зборувате господи Мите Озен под парола срамота вака? Слушајте ме малку конкретно, немојте да ме критикувате. Прочитајте ги извештаите во делот на надворешната политика и безбедноста е најдобриот извештај кој што го имаме. Добро, објаснете ми тогаш за српскиот свет и за други. Објаснете ми тогаш. Ве молам, фокусирајте се, ве молам, фокусирајте се на она, па нели Open Balkan правевте? Како сега ја сменивме? Open Balkan, вие го направивте, Open со Србија, вие знаете ли што правите во моментов? Јас оно што го зборувам, вие не ја познавате опремент. Втор број 2, потпора на влада, се очекува повисоко ниво. Не научени фрази, ние сме стратешки партнери. Ви кажам што се случува денеска. Каде сме ние во Брисел? Вашингтон, ајде, нешто очекувавме, катастрофа. Никаде нема. Ако зборуваме за тоа каде е нашата влада, вие станавме членка на НАТО, вие некој лесноти кажете, видовме каде донесовте. Со заштитен идентитет.
Па зошто тогаш Што не е сме проблемот дел од на Европската целата, унија? не знам колку имам, што е Уште проблемот? 2 минути има, минута и Што е завршуваме. проблемот на целата работа? Кога со лаги ќе се дојде на власт, со лага почнува целиот мандат. Вие кажувате, Мицковски кажува, како ќе го ревидира договорот со Преспа, како кога ќе обезбеди мнозинство во парламентот, судбината ќе биде таква да ќе се вратиме назад и ќе се поништи договорот. Понатаму, Мицковски, задолжителен референдум за укинување на договорот со Бугарија. Лага до лага до лага. За кога ќе дојдете на власт, да пишува Преспанскиот договор беше ремек дело на европската дипломатија. Тоа е Мицко, смејте се вие. Немајте, вам молам да ги Добро. извртите. Понатаму, не, дозволете, Ја ќе не ви дозволам, нямаме дозволете. време, уште 10 секунди и мите Ако веднаш вие ќе морам да граѓаните завршуваме. ги добиете доверба затоа што ќе го поништите штетниот Преспански договор, ќе го вратите името, ќе направите задолжителен референдум и потоа кога ќе дојдете на власт и подпишувате договори со Северна Македонија. Ако не само што не го поништите Преспанскиот договор, туку кажувате дека е ремек дело, тогаш таа лага на крај ќе ја платите. Митева, една Господин минута. Шарновски, јас во политиката учествувам врз основа на честност и искреност и довербата и јас и политичката партија ја бараме од Ова граѓаните. се соопштенија од сајтот Врз на основа ВМРО, на западна на да Има, се нека се докаже и сослушаме. завршуваме. Да се сослушаме. Сајтот на Добро, ВМРО. се е во ред. Што е невистина? Довербата, Ништо не е во ред. довербата во политиката се добива исклучува од граѓаните, тие ви ја даваат, тие ви го даваат мандатот, ваша обврска и одговорност е да работите во интересот на граѓаните и Не, државата. тоа ве прашам. Вашите За тоа тези разговаравме. кои што денеска ги пласирате, народот ги виде, вашата политика на делување, народот ја виде, вашето владење никогаш полошо не било, така што ве молам, оставете граѓаните и сите оние кои што ги поддржуваат политиките на владата да одлучат дали делувањето на СДСМ поданички, подпишувајќи договори кои што ја донесоа Македонија во класичен застој и делувањето на оваа надворешна политика, Добро. која што се обидува да ја врати Македонија на правилната патека, Значи- а таа е да имаме стратешка определба на принципиелна основа и Европската унија Добро. да не ја гледаме само како Добро, ќе го памфлет не ми во одговорите, политиката, ќе го туку понистите ли вистински- Преспанскиот договор и како договорот со Бугарија? вистински реформски Добро, процес, одлично. тоа ќе биде Во ред, во клучното ред. кое што ќе Дали, значи на госпоѓо Македонија Митева, и на граѓаните нешто кое што ќе носи дали подобро. ќе го Ве понистите молам- како што ве ветивте молам- Преспанскиот договор? Ве Дали ќе го молам, понистите одговорите договорот на со овие Бугарија? прашања се многу пати дадени. Срамота е да зборувате за благодарам нешто на што вас. сте го Многу ми направили. е жал За што учеството, останавме само ме куси молам, за ако ќе одговори. зборувам да ме сослушувате, сега имајте Добре, трпение. многу ми е Ви жал. благодарам и на двајцата за учеството во вечерашната емисија. Морам да одјавам, неколку пати ме предупредија веќе. Се надевам дека ќе имаме и друг пат дебат во ваков состав и има уште многу теми кои што не ги поминавме, меѓутоа, ете, си ги кажавте вашите ставови. Благодарам и на двајцата. За поканата и за простор. Благодарам. Почитувани, благодарам и вам и останете со програмата на Канал 5.